Јавното обвинителство не може да го заснова обвинението на незаконски прислушувани материјали. Оваа одредба од предложениот закон за јавно обвинителство се однесува на преземените предмети од СЈО, но не и за други предмети како на пример рекет, објаснува за Телма државниот обвинител Љубомир Јовески. Што ќе биде со Тали Редан и Талер 2 кои се поднесени порокот од 1 јули 2017 а се против ВМРО ДПМН и нејзини функционери? Јовески вели, не сака да коментира сега за конкретни предмети пред да биде донесен законот. Тоа што ќе биде изгласано, тој ќе го почитуваат, вели републичкиот обвинител. Јас мислам дека законот е добар во тој дел, со оглед на тоа што ја воспоставува финансиската самостојност на јавното обвинителство, ја дефинира одговорноста на јавните обвинители, ја внесува кариерата на напредување во јавните обвинителства, а додека во делот на прислушуваните разговори се разбира доколку поминат овие одредби, тоа значи дека за поднесените обвиненија тие ќе се користат како доказ. Такви докази има и во рекет, такви докази има и во други предмети како оние за дадилките. Дали тоа значи дека ќе нема да се употребуваат никаде незаконски прибавени материјали? Законот во овој момент само ги тангира предметите кои што јавното обвинителство на Република Северна Македонија ги преземаат така нареченото специјално јавно обвинителство. Првенствено на овие одредби е целта да се регулира тоа. Но тоа не е потенцирано, може понатака да се користи и за други предмети? Па како што е познато и во судската пракса, веќе користени се такви докази, каде што јавниот интерес претежнал над приватниот интерес. За Јовески, добар е предлогот шефот на организиран криминал да се бира на непосредни избори од сите обвинители. Во однос на критиките на експертите дека местото на доказите не име во овој закон, вели. Законодавниот дом, односно собранието и владата се определила овие одредби да ги лоцира во законот за јавното обвинителство. Се разбира дека во делот на доказите се регулирани во законот за кривична постапка, односно до сега никој не регулирал што се смета како доказ, осим она што не може да се користи како доказ. Јовески за новогодишното обраќање порача, подобро да не се донесе закон, отколку да се изгласа закон кој нема да биде квалитетен и ќе биде резултат на дневно политички договарање. Денеска, очекува да се донесе овој предлог закон кој според него ќе подобри работата на обвинителството. Јас бев дел од таа работна група која, како што спомнав, работеше повеќе од година и половина на законските решенија. Имаше различни гледања за определени законски решенија, но мислам дека овие решенија кои што сега се предложени во текстот на законот кој влезе во собраниска процедура, се поддржани скоро од сите членови на групата која го изработуваше закон. Што ако не се донесе законот сега пред распуштање? Ако не се донесе законот, ние имаме постоен закон како и до сега што работевме о досегашниот закон, така ќе работиме, но мислам дека е добро да се донесе овој закон. Јовески вели дека се работи на сите истраги преземени од СЈО, не само на Империја. Некои со позасилено темпо, некои не толку, но не можеше да каже за кој предмет ќе биде првото обвинение и дали тоа ќе биде скоро.